Таму се наоѓаме во дворното место на Централното училиште во село Петровец, Кочо Рацин, така да не утнам. Кочо Рацин, со мене директорката Виолета Јанеска, која што ќе ни даде информација две повеќе за тоа колку ученици има и што се нуди во едукативниот систем и како децата се снаоѓаат во едукативниот систем во село Петровец. Прво, здраво. Здраво. Кажете ми, колку ученици има во моментот кој што се едуцираат во школа Кочо Рацин, која што е централно училиште тука. Колку ученици? Во Обштинско основно училиште Кочо Рацин Петровец учат 700 ученици, од кои што 500 се во централното во Петровец и 200 ученици, од кои 160, повеќе од 200 ученици, значи од кои 160 во подрачното во Огњанци и 60 ученици во подрачното училиште во Катланово. Честитки за бројката, јас сум фасциниран. Мене ме воодушевува кога ќе слушнам школа со 500, 600, 200, со 300 ме воодушевува, но ова е прекрасно. Кажете ми колку има во тој случај првачиња, колку има првачиња ме интересира. Секоја година колку се запишуваат, сега моментот колку има? Оваа учебна година имаше 90 првачиња, за разлика од претходната имаме за 20 првачиња повеќе од колку претходно. Така, значи од 70 до 90 првачиња, тоа е убава бројка. Убава, успешна со бројна деца и секоја ни е успешна затоа што учениците учат, работат, учествуваат во проекти. Наставата се одвива во централното во 26 училници и 25 училници и 6 кабинети. Тоа што тука идат од прво до девето одделение. Да, од подрачните училишта на настава на македонски јазик од Огњанци и од прво до пето одделение од Катланово, потоа наставата во шесто одделение продолжуваат во централното во Петровец. Кажете ми, од колку места доаѓаат ученици тука да учат? Затоа што, ако кажеме дека има 500 ученици, претежно се од село Петровец, меѓутоа другите и од кои други места има? Така, ученици кои што ја посетуваат наставата во Централното училиште се од населеното место Петровец, Ржаничино, Огњанци, Ќоилија и Катланово. Сега во моментот зградата каде што се наоѓаме изгледа нова, изгледа убава со фасада, има прекрасна нова спортска сала со 400 места, значи градоначалникот ми кажа сите овие работи. Кажете ми вие кога е изградена салата, кога е изградено училиштето? Така, зградата, значи салата е изградена во 2013 година, а новата училишна зграда на овој училишен објект е од 2015 година. Значи до 1 април веќе 4 години како што работиме во овој училишен објект, за разлика од претходно каде што учевме во работевме, нели учениците учеа во бараки, изградени во 64 година, условите беа навистина тешки за работа бидејќи веќе до траеността на времето си го покажуваше своето. Си го прави своето. Така да сега учат учениците во навистина убави, модерни, современни услови кои што возможуваат квалитетна реализација на воспитно-образовниот процес. Што се е потребно и кои се мерки ги преземате за да може да биде сето тоа на ниво, да безбедноста биде запазена и сите дечиња да се чувствуваат сигурно, односно да им покажеме на сите оние родители кои што се ги испраќаат тука дечињата, дека нема потреба да се грижат се е таман. Така, значи преку добро организирање на работните задачи од страна на вработените, на наставниците, останатите технички служби и целокупниот редослед нели кој што треба да се запаси во процедурите. Исто така се грижиме за хигиената, учествуваме во екопроекти, со тоа што придонесуваме, знели, да имаме чиста и здрава средина и околина за живење. Колку време сте вие директорка на училиште? Јас веќе 8 година сум директорка. Тешко ли да се биде директор?
Па во овие услови мислам дека не е тешко. Така, со оглед на условите кои што сега веќе денес ги имаме, навистина не е тешко, меѓутоа секогаш работиме на подобрување на условите и во останатите два објекти на училиштето, и тука секогаш има нешто што може да се направи ново, подобрување, осовременување на нагледните средства и така натаму. Јас искрено и благодарен и беше чест и задоволство што поразговарав со вас, што одвоите време да ни кажете се тоа што е како новина, новитет, односно за нас ново и убаво, да може да дознаеме како и на кој начин дечињата во Петровец се едуцираат и како поминуваат низ едукативниот систем. И благодарам уште еднаш и тоа на кој начин функционирате. Благодарам што ме посетивте, што имавме можност да ни бидете во гости, да бидеме барем за пола ден. Така, за барем за пола ден во нашето училиште. Токму така. Јас ви посакам нас да продолжите да бидете директорка како што сте, затоа што слушнам многу пофални зборови околу со од родителите, вика ваква директорка не сме имале до сега, супер ги организираме. Да не ви кажам, сега ќе испадне незгодно, непријатно. Ми беше задоволство чест уште еднаш. Убав ден. Од ординациите на најголемата и единствената обшта болница во село Петровец, а и во општина Петровец. И со мене како соговорник е Бошко Ставрецки, главниот и одговорниот менеджер за функционирањето на цела оваа установа. Прво, добар ден, како сте? Добар ден, благодарам на поканата и што дојдовте да не видите. Така, ние решивме денес да направиме репортажа село Петровец и вие сте неизбежен дел од селото, од општината и морахме да ја посетиме. Кажете ми, може ли да ми дефинирате за каква болница станува збор? Така. Болницата во моментов работи со три дејности, тоа се интерна медицина, обшта хирургија и ортопедија, и во подготовка се уште урологија и кардиологија. Значи, и за тие дејности имаме добиено дозвола за просторот и опремата. Го собираме персоналот, односно кадарот кој што законот, законските прописи и нормативите го бараат, и почнуваме и со тие дејности во најскоро време. Болницата располага со постелна мрежа од 80 кревети, интензивна нега со 6 кревети и полуинтензивна нега исто така со 6 кревети. И секоја од специјалностите кои што ги спомнав, 5, располагаат со постелна мрежа од 14 кревети. Дали тоа значи дека тука се изведуваат и хирушки зафати, хирушки интервенции, сето она што е потребно на некој кој што би можел да се најде во некаква незгода? Така. Составена е болницата од два дела. На приземјето се наоѓа логистиката, односно сите диагностички простори. Ние моментално се наоѓаме во делот за радиологија. Имаме радиолошки центар, позади нас е и од страна се наоѓа мултислазениот 128 слазен компјутер, компјутеризирана томографија, наспроти е 1,5 тесла магнетна резонанца. Во склоп на радиолошкиот центар имаме уште еходиагностика на дојка, со пратена со биопсија исто така на дојка, мамографија, обичен рентген за нативни снимки на коски, зглобови, бели дробови, желудник и така натаму. И со еден мал апарат кој што е за стоматолошките цели ни служи. Во склоп на диагностиката, односно логистичкиот дел, ги имаме уште микробиолошка и биохемиска лабораторија и една аптека која што е во нашиот склоп,
а исто така е и за мало продажба, односно населението може да ја користи покрај нашата болничка аптека која што ја имаме. Болницата, уште и ова да го кажам, дека кога ме прашавте за оперативните интервенции, се изведуваат оперативни интервенции од областта на општата хирургија и ортопедија. Имаме две операционни сали и имаме исто така ангиосала, која што ја подготвуваме во моментот кога ќе го собереме кадарот за кардиологија, односно интервентна кардиологија, да почне да функционира и ангиографот. Со градоначалникот претходно кој правев муабет е посебно горд на тоа дека има вакво нешто во рамките на општината и ми спомна дека тука селаните од село Петровец доколку имаат било каква потреба можат да дојдат и да се пријават да 24 часа дека работи. Да. Дали? Да, па законските нормативи исто така тоа го налагаат. Ние како болница, како општа болница, имаме 24 часовно покривање на комплетната здравствена заштита и нега која што ја нудиме. Тоа значи дека си имаме дежурна служба. На влезот, може би го заприметивте, има ургентен центар, каде што се тие простори таму за прием на хитни случаи, за прием на ургентни пациенти, кои што се обезбедени со сета потребна апаратура, со сите помошни средства и апарати, исто така и за диагностика, и за згрижување како хитност, а потоа таму пациентот се триажира дали ќе оди на одделение, дали ќе биде на додатни испитувања испратен или ако се работи за нешто што е ги надминува нашите можности за транспорт во друга установа која што на повисоко ниво. Тоа сега да ја кажем дека дали болницата го има задржано персоналот од раководството па надоле сите, оне хумани одел кој што вие го имате веќе како што кажувате задржано, го практикувате и едноставно може да послужите за пример на многу приватни болници, а се разбира на многу кои што се во рамките на здравствениот систем. Да, секако. Значи, целта и беше на отварање на оваа болница. Во почетокот скептички гледа многу и стручњаци, и граѓани и на Скопје, и на државата, и на населението тука, па и на дел од медицинскиот персонал, дали ќе може да функционира на ова расстојание. Меѓутоа, пациентите доаѓаат таму каде што ќе им биде понудена добра услуга, таму каде што ќе им биде понудено адекватно лечење со адекватен персонал, таму каде што ќе имаат адекватни услови и првенствено таму каде што медицината нема да биде бизнис. Сведоци сме дека последните години од медицината и од хуманоста и од она што треба да биде здравството, поминавме во еден систем каде што на прво место се парите, па се друго. Сакаме да бидеме малку поинакви од тоа пациентот, да не го гледаме како денар или како евро на врата, него тоа да биде последното, откако ќе ја пружиме помошта, откако ќе се завршат сите нешта и он биде задоволен, тогаш да ги видиме можностите негови, колку има, што има и да ги регулира трошоците за сето тоа. Искрено се посакувам да прераснете не во општа болница, туку прераснете во цел голем клинички центар, па секоја од тие што се дејности со кои што се занимавате, кои што ги наведовте, да бидат како посебна клиника во рамките на огромен еден центар тука. И искрено ви посакувам се тоа што го работите, да продолжите го работите, затоа што е многу битно за луѓето кои што доаѓаат тука, кои што посетуваат, и убаво е да се слушне дека такво нешто има и функционира во рамките на Македонија, не во рамките на село Петровец или општина Петровец, туку во рамките на Македонија, дека има нешто што има хуман аспект, што е многу битен во цело ова урбано и брзо живење. Само би можел да ви се заблагодарам затоа што ни дозволивте, одвоивте време и ни дозволивте да влеземе малце да дзирнеме како функционира, како работи. Само за крај едно прашање. Што е тоа на што сте посебно горди и задоволни и што би истакнали или би издвоили од сето ова кое што го поседувате како општа болница? Од апаратура, од персонал? А, за момент ќе заборев. Чекате, пред да дојаме до последното прашање. Колку персонал имате тука? 65 вработени имаме и мислам дека сме од редките здравствени установи кои што го имаат потребниот број
на здравствени работници, вработени према прописите на Министерството и Законот за здравствено осигурување. Сите служби што ги имаме се пополнети по сите прописи и по простори, и со апаратура, и со средства за работа, исто така и со кадри. Без тоа немаше ни да ја добиеме дозволата. Од кај вас не си селуваат и не си заминуваат персонал? Не, не. Целта беше да работиме, значи, со изузетни меѓуколегијални односи, професионалност, човечност, праведност и честност, што ретко може да се најде не само кај нас, него на било кое друго место. И сега оно што сака да ја прашам за крај. Што е тоа на што сте посебно горди? Тимот? Апаратурата, болницата, капацитетот, што би издвоиле како нешто што вас посебно ви е блиско и ви прави посебно задоволство? Јас ќе кажам се заедно, затоа што без ниједен дел од тоа што го направивте, болницата не може да функционира. Ако не сме сите на оно ниво кое што треба, тогаш ќе одиме со падови, со скокови и ќе има бранувања невидени. Меѓутоа, досега го имаме сето тоа што го спомнавте и мислам дека така ќе продолжиме. Се собравме тука, имаме луѓе, медицински персонал кој што работел во многу од приватните досегашни болници, кои што работеле и во странство, и целта беше сите негативности кои сме ги забележале и кои сме ги имале на другите места, во другите установи, да ги избегнеме и да направиме нешто кое што нема да има такви грешки и нема да ги прави истите. Се надам дека ќе продолжите да го одржувате тоа, бидејќи како пример, веќе сте ги поставиле оние први чекори, нормативите, сега само треба да се одржи во континуитет. Ви благодарам уште еднаш и на вас. Ви благодарам, вратите ви се отворени во секое време за посета, за консултации и за се што треба. Благодарам, убав ден, пријатно. Репортажата за Петер Семе да биде комплетна, нели, ако ме нема мене на софра, и да пробаме да видиме на кој начин јадат и дегустираат јадења, односно гастрономијата како Петровец. Со мене Горан како соговорник и само на кратко. Кажи ми, Горан, како го доживуваш ти Петровец? Како село или како урбана населба? Па, како урбана населба. Убаво е, се живе. Не, како што све вие тука асфалтирано се е. Направени улици. Се како што треба. Како што треба, окей е све. Урбана насоба. Дали кога станува збор, еве, вие го доживувате како урбана насоба, дали тоа значи дека практикувате да јадете сукано, баници, макало, такви работи? Така, така, да, да. Кога? Па за празници, за такви работи, за дом, по дома. А вака кога сте излезени со пријатели? Па некоја пица, неки такви работи, по убави пици. Нормално. Нормално. Значи, ние си одбравме пица, седнавме и сега како што е редот, како што секој пат да пробаме, како што е редот, иде дегустација, односно апликација на пица, и тоа во Петровец. Вие се што треба да пратите, внимавате како ќе конзумираме, ова прекрасно изгледа, ала да има една девојчина што го направи, нели? За пица не ви кажувам рецепта, затоа што ја знаете. Идеме сега на директно на дегустација и веднаш после тоа и да ја завршиме репортажата, зар не? Што можете да видите, се што беше интересно и се што вредеше се каже од и посети во село Петровец, односно во населеното место Петровец, го посетивме, го видовте, го презентиравме. Како што полека одминува денот, така и ние полека си ги пакуваме пљачките и го фаќаме партот на кај дома.
за тоа што да може да се одмориме, да собереме сили и да може да презентираме нови и подеднак убави интересни места од и други делови од Македонија, кои што вреди да се покажат, зар не? Што дознавте? Дека е на 230 метри надморска висина, дека има прекрасно училиште во кое што учат скоро 700 ученици, имаат стара црква од 1924-та, односно 28-та година кога била завршена, околу 2800 жители, 700 домаќинства, се што беше интересно, дека има, дека се посебно горди на училиштето, дека има прогласено за најбезбедно, најсигурно, најубаво од Светска банка, дека имаат градинка каде што се сега згрижени сите деца, нема дете кое што сака да иде во градинка или родител кој што сака да го избере детето во градинка, а нема каде, се како што треба, со сите нишани. Мене ми останува само да ве поздравам, да ви посакам да имате убав ден, денес направите нешто интересно, нешто убаво, нешто невообичаено, отидете посетите некој роднина, викнете девојката прошетате низ град или отидете во парк, се разбира, искористете го времето доколку убаво и сончево како ова тука. Денес што нас не послужи и не забравете, бидете хумани, пратете го примерот на луѓето кои што го прават тоа како што треба во единствената болница во село Петровец. Сега ви кажувам збогум, збор што значи дека ќе се вратам пак со некоја следна репортажа. Нема туку така лесно да се откачат од мене.